На есен жителите од Струмичко Дабиле ќе добијат канализационен систем и нема да се изложуваат на трошоци за чистење на септичките јами со што ја загадуваа животната средина. Таму веќе се работи на поставување на мрежа од околу 7,4 километри. Се работи и со кредит од Европската инвестициона банка, добиен преку Министерството за транспорт и врски. За нас ќе значи голем бенефит, посебно за граѓаните, кои досега трошаа голем број средства за чистење на септичките јами, а септичките јами ги знаеме околу 200. Луѓето не само што се чистат и што трошат средства, него и овие септички јами смрдјаат се изфрлја директно во реката Струмешница и тука доаѓа до труење на секој животински свет. Освен во Дабиле, превршува канализацијата и во Просениково. За двата системи потрошени се околу 36 милиони денари. Градоначалникот на Струмица најави канализации и во други две села. Преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и рурален развој веќе одобрен проект за изведба на канализација во населеното место Велјуса. Имаме изготвено готови проекти за населеното место Банско, кој што е малку поопсежен заради конфигурацијата на самото населено место. Државата интензивно работи на подобрување на процентот на покриеност на населението со канализациони системи. Министерот Согаревски тврди дека имало средства за таа намена во повеќе министерства. Покрај Министерството за транспорт и врски, исто така финансира вакви проекти Министерството за животна средина и екологија. Финансираат општините. Така да во најголема Министерството за локална самоуправа, значи во најголема мера постојат и такви проекти нормално и преку европските фондови. Во најголема мера ние узголемуваме тој процент. Тоа е видливо. Значи секаде ако сега поминеме по целата држава ќе видиме дека или водоводни или канализациони системи. Изградбата на канализациони системи представува најголем проблем за жителите во руралните средини. Општините финансиски не се мокни сами да ги реализираат ваквите проекти, па сите погледи се свртени кон државните институции.